Битолскиот завод за рехабилитација на децата со оштетен слух почнува да се опремува, осовременува и унапредува со помош на донации и заложба на раководниот тим. Денеска беа пуштени во употреба три простори: занимална, просторија за новата опрема и санитарен простор во женскиот дел од интернатот. Бидејќи беше доста руинирана, таванот паднат, внатре имаше голема нехигиена или тешко се одржуваше нехигиената поточно. А децата престојуваат скоро најголемиот дел од слободното време баш во оваа просторија. Фидбек метода или метода за невротренинг, која ја користиме, односно се користи за непосредна работа на нашите деца и таа представува една од базите за постигнување на подобри резултати кај деца кои имаат проблеми со правилниот развој на самиот мозок. Донаторите и година планираат да донираат во оваа институција. Се одлучиме за овој завод, значи за рехабилитација на деца со оштетен слух, поради тоа што во нашата обиколка, во нашата држава, го затекнахме овој објект како најруиниран, односно како што гледате оваа занимална, односно просторија за дневен престор е комплетно реконструирана. Исто така донирахме дел од нашите средства во санитарните јазли, односно комплетна реконструкција на санитарниот чвор и туш кабините, каде што децата кои што живеат тука може секојдневно да ги користат. Плановите на заводот се поголеми и планираат проширување на дејноста. Моновалентен, бидејќи имаме сместено ученици со оштетување на слухот. За скоро време имаме подготвена студија која ќе пропагираме, ќе бараме од надлежните министерства да ни одобрат да прерастиме во поливалентен центар, да ги опфатиме сите деца с кои имат проблеми во својот развој. Инаку во заводот се згрижени 66 деца. Во наредниот период се планира набавка и на логопедски сет, како и аудиометар, кој значително ќе ја подобри едукацијата на децата и функционирањето на заводот.